По 15-ти пат во Штип се одржа манифестацијата Штипска пастрамалијада и оваа година манифестацијата започна со сечење на џиновска пастрамалија, а втората вече се одржа и надпревар во брзо јадење. Околу 30-тина штандови, односно угостители, ги продава своите продукти на оваа манифестација. Според пресметките на Организацијскиот одбор, посетеността расте од година во година, а расте и бројот на изедени пастрамалији. Се проценува дека на годинешната пастрамалијада продадени се околу 40.000 пастрамалији, а Штип го посетиле околу 50.000 граѓани. Вкупниот буџет за годинешниот настан е 2,5 милиони денари, средства кои што се обезбедени од буџетот на општината и од спонзорства од обштествено одговорни компании. Изјави Иван Јорданов, градоначалник на Штип. Најмасовната, најзабавната манифестација пастрамалијада 2023-та. Оваа вечер посакувам да има добра забава, многу гости, многу изедени пастрамалији, затоа што Штипјани се добри домакини, но и добри гурмани, и убеден сум дека на правилен и вистински начин ќе го презентираме Штипскиот бренд, а тоа е највкусната пастрамалија. А навистина ми е драго што вечерва на почетокот на оваа манифестација со нас е Доминик Роудс, кој што е представник, заменик амбасадор на британската амбасада, кој што ќе присуствува и ќе биде дел од оваа манифестација. Good evening everybody. Yes, it's my first time here in Штип. One of the new members of staff at the British Embassy in Добро вечер. Ова е моја прва посета во Штип. Јас сум еден од новите во британската амбасада. Ова е една од моите први посети надвор од Скопје, така да јас сум многу возбуден што сум овде со вас, премногу возбуден што за прв пат ќе го пробам вкусот на пастрамалијата, а се надевам дека нема да биде и последен. Многу сум возбуден бидејќи и мојот град Манчестер и овој град има долга традиција во текстилната индустрија. Благодарам за поканата вечерва да бидам овде. Се надевам дека и вие имате убава вечер. Ви благодарам. Thank you for the invitation. Во последните неколку години, обврската за изработка на џиновска пастрамалија доброволно ја презеде Николче Малинов. И ова година традиционално пекарата Штипски сокак ја подготви џиновската пастрамалија, која е со димензии од 2 метра и 10 сантиметри, широка 1 метар и 10 сантиметри. За нејзина подготовка ни беа потребни 15 килограми месо и 20 килограми тесто. 3 килограми зејтин и зачини. Се работеше 2 часа и се печеше околу 32-3 минути. На првата вечер на пастрамалијадата настапија културно-уметничкото друштво Тоск, локален бенд, Next Time, Паја Килара и Саша Ковачевик. Еве почитувани играчи на манифестацијата Штипска пастрамалијада овде во Штип е балканската незаменлива звезда Саша Ковачеви, кој што веќе е до мене, преметувате. Добро вечер, добре дојде во Штип. За прв пат не си во Македонија. Добро вечер и вама. Добро вечер на вас и вашите гледачи и ви благодарам за гостопримството. Во Штип и во Македонија не сме за прв пат. Често настапувам. Овде бев пред 3 или 4 години, ако добро паметам. Така да ќе ми биде премногу драго што вечерва ќе се дружам со штипската публика. Другата тоа дека си на манифестацијата пастрамалијада, дали имаше можност да го вкусиш овој македонски штипски специјалитет? Вкусил сам ја веќе тоа раније, али... Па, не знам дали ќе биде тоа вечерва, може би утре пред да заминам за Белград.
Некако, според мене, подобро е да се јаде толку силен оброк во текот на денот или наутро, сега зависи кој како преферира. Кога зборуваме за македонските јадења, македонските специалитети, ќе те прашам колку често си дома по кујна, во кујна подготвуваш? Колку често сум во кујна? Колку сум често во кујни, ја? Па, морам да признам дека сум многу слабо. Имам пријатели кои се готвачи и ми подготвуваат некои специалитети кои навистина многу ги сакам. Не можам да кажам дека сам не се снаоѓам, добар сум и искусен во подготвување на паста. Ама се друго што се однесува на месо или други покомплицирани јадења за подготовка, ги препуштам на нив. Неодамна излегот твоите на твои нови песни. Како поминуваат овие теми и можам да забележам дека стилот на музиката е малку подруг во однос на останатите твои песни. Бидејќи досега преферираше балади, сега малку побрз стил. Дали ова ќе значи дека ќе го промениш стилот во следните музички? Па јас секогаш повеќе или помалку експериментирам што се однесува на стилот. Сметам дека и тоа како имам свој препознатлив стил и печат. Честопати знам да го менувам стилот, понекогаш брзи песни, понекогаш балади, така да овој пат се одлучивме грешка и срекна во новата љубов да бидат брзи, а и следните мислам дека ќе бидат со побрз ритам. Неодамна имаше некој здравствен проблем, како успеа, како, дали ти беше тешко да се вратиш во нормала за многу кратко време, бидејќи гледам агендата, овој месец ти е полна, често настапуваш. Да, му благодарам на Бога, како што велат, додека е здравието како што треба, така да излегов од таа ситуација, онака како што се вели победнички, и добро се чувствувам што е најважно. Се надевам дека таа позитивна енергија ја пренесувам на мојата драга публика. Неќе не откриеш некоја тајна овде од Македонија, од прекрасниот Штип, што на многу наскоро ќе имат можност да го видат твоите фанови. Па, ништо конкретно, нешто да ги израдувам моите драги македонци, во подготовка се неколку нови песни. Кога ги излезат и самиот не знам, бидејќи ние сме големи перфекционисти, така да не брзаме за некоја хиперпродукција и да објавуваме десетина песни годишно. Колку мислиме дека е потребно, толку. Така да мислам и во следниот период ќе имам добри песни. Повелете и слушајте. И во наредном периоду лепих песама, така да изволите и послушајте. Океј, ти благодарам за одвоеното време и ти посакувам вечер пријатен престој овде во Штип. Благодарам на вас и еден голем поздрав до сите ваши гледачи. Штипската пастрамелијада, до мене се Паја Хилара, која што се дел од 15-тото поред издание нова Штипска манифестација. Големо здраво и морам да прашам дали ја пробавте Штипската пастрамелијада или се уште не? Еј, фала ви многу. Ја имам пробано баш на Макфест прошлата година. Бевне, ларче, колко време? Бевне, 4 дена, 3 дена. Секој ден само тоа јадев, немаше ништо друго што да јадам. И како, ти, како ви се добиѓа? Преуво. И Лара, ја пробаш Штипската пастрамелијада? Јас право да кажам, не сум голем љубител на пастрамелијади, меѓутоа тука во Штип е дефинитивно најубава. Морам да кажам дека минатата година настапивте на Макфест со темата Бела заедно и мислам дека таа тема, таа песна ви исфрали многу високо на музичката сцена. Како се случи тој спој, како настана овој хит? Е, бавака, тоа
настане некако многу неочекувано. Пошто мене ми беше прва година Панамат Фест, да, веќе тука беше, ама немаше песна, сагаш и та. И така дојдовме до заклучок, ај да правиме заедно песна, да пробаме да видиме што можеме да направиме. И така испадна Бела, значи многу случајно. И тоа е тоа, не знам. Дали можеме да очекуваме дека таа тема ова година ќе биде прогласена за најслушана Макфестовска песна за минатата година? Тоа ќе видиме на Макфест. Ќе видиме, да. Океј, што понатаму ќе се случува, дали повторно ќе ви видиме во некој заеднички дует? Па ние претходно имаме кажано дека сакаме да работиме повторно на песна. Мислам дека после Бела и самата публика ќе очекува уште еден дует. Се надевам дека пак ќе искочи. Еве, ние ветуваме дека ќе седнеме во студио и дека ќе пробаме повторно да направиме некој нов хит. Стојано снимаш различни дуети, како со македонски, така и со балкански звезди. Па да, гледам да комбинирам колку што можам и тука има добри артисти. Србија се пополека скалило, па поскалило, гледам малце да освам и таа српска публика и да видиме што ќе биде. Ќе ни откриеш што ќе биде следно како музичка номера што ќе се појави на сцената? Не можам да ви откривам, само очекувајте нешто така, ќе ве вратам малце назад сите 20 години едно и ќе осетите нешто ново, баш старо, ама ново. Со некој стар, не е стар, Влад е изведувач од Македонија, така да нека бидете се радувајќи. Стилот на музиката останува исти или ќе го промениш? Па, реално сега комбинирам. Сакам то да се зачувам сега што правам, пошто реално после 4 години кариера тек сега се проведу во овај стил, така да ми е добро. Со дуетите на некој од балканските звезди повторно ќе те видиме? Па да. И тоа во тајност? И тоа во тајност, нека види се на дувај. Океј, пријатен престо вечер во Одрош Тим. Хвала ви многу, пријатен. Some of brothers pass. Brothers come with us. They go with us. Забавата продолжи втората вечер со настап на Амадеус Бенд Љубојна и хрватската пејачка Даниела Мартиновик. Како и минатата година, така и годинава, водител на настанот беше Миро Кацаров. Еве почитувани гледачи, уживаме во прекрасните звуци на No End
се забавуваме овде во прекрасниот Штип на 15-та поред Штипска пастрамалија, а до мене е оној во кој што ова година му падна водителската палка толку во него. Миро, здраво! Здраво, здраво, брату! И ова година, и предходната година е водем. Да, и предходната година е водем. Пастрамалијата и сум многу чесен, многу ми е чесен, едноставно и поносен на тоа. Знаеш што сум приметил? Дека Штипјани едни со други се подражуваат. Па не мислам ја така. Зошто? Не, живи мајка. Затоа што, нели гледаш дека кој искочи Штипски бенд имаше малце аплауз. И сега свати кој искочи некој друг, например, кој Сашо Ковачевиќ, кој искочи Паја Клара, има повеќе аплауз. И затоа цело време, кога се качим на пина, сега кажам, дајте луѓе Штипјани да се подржеме, дајте ние сме Штипски деца, тоа у принцип, секој град, секој држава си го носи тоа. Тоа што е наше, не си го почитуваме, тоа што е тука си го почитуваме повеќе. Морам да те прашам, веќе се чувствуваш како домакин или како гостин? А, добро прашање. Реално, како домакин. Јас сум 25 години веќе излезен од Штип. Штип е мој роден град, мое родно место, тука живеат моите родители, а моите другари се тука мојот кум, но да, јас сум веќе домакинот на Штип и Штип е мој град и никој пат нема да кажам нешто друго, освен Штип е мој град. Може да ни откриеш како се случи да заплувиш во овие водилански води? Ја уште како малку живеев на едносмерната, сите знаете уште, пошто сум дете поразното во центар, со мајка ми ги гледам ваквите забавни емисии. Најчесто тие се одвиваа у сабота и во недела, која ја имам за учење, и цел време избегнував да го направам тоа што треба да го направам мојата обврска за школу, и гледам со мајка ми емисии, дали било на Пик, дали биле Тони и Део опуштено, и цел време викам дека сакам еден ден да се занимавам со некоја јавна професија. Не знам тоа дали е водителство или нешто друго, но ете Господ ме насочи и ми кажа да го работам тоа што сакам да го работам и фала му и слава му. Ти си свежо ошенец. Како е? Да, јако е. Много јако, да. Па, преубаво затоа што ја кажав, кај мене жената ја дига ручната. Тоа е многу битно. Јас сум човек без лимит. No limit кај ми е. Јако искачам, искачам, главам. Кај мене нема стоп. Тоа дојде жена и кажа, вап, течко, ке се спириш малце. А тоа е многу добро, 37 години, да го направиш, бидеќи, дели го направи тоа, пиши мајце да си пробал. Ја пробали пастрамалијата? Јас сум фан на пастрамалија. Јас јадам пастрамалија. Јас знам да кажам дека ја би јадел секој ден пастрамалија и ја препорачувам на сите Штипската пастрамалија. Океј, ти благодарам за одвоеното време и да се забавуваме вечера прекрасно овде и утре нормално. Уживате и вие и ви благодарам и вас. Гледам. Oh,